Коруптивни афери има досија, нема разрешница. Тренд, економија и бизнис. Еве што ќе гледате. Наша тема. Јавниот интерес во бизнис, политичката спрега. Колку и кој го штити? Крајно време е тие институции да ги повикаме на одговорност, затоа што тие имаат одговорност да постапуваат. Тоа им е законска обврска, а ако не ја исполнат, значи тие права злоупотреби на својата службена положба. Една врхучка во владата ги има под контрола и законодавната власт, собранието, претениците се горди послушници. Секаков закон што ќе наумат одгоре, мислам дека поминува без никаков проблем. Ваш став? Колку граѓаните веруваат во институциите? Немаат. Зашто сметате така? Па искусството до сега го покажа. Исти луѓе се, така да, ако има доволно сили, и до сега ќе се покаже. Пик на неделата. Либерализација на пазарот на струја. Емисијата е во 18 часот недела на оваа фреквенција.